Почитуван амбасадоре на ОССЕ Која, почитуван проект менаџер на ОССЕ ОДИХР КОН, ценети дами и господа присутни, почитувани претставници на медиумите. Едно општество, односно еден систем, не се вреднува по квантумот на институции, на закони или по бројноста на население, на ресурсите, на разноразните статистики кои што се толку менливи и минливи. Вистински вредности доаѓаат од действителната способност на општеството да го прифати и почитува различното, да ја препознае и негува индивидуалноста, исто како и колективноста, да ги штити, апсорбира и негува човечките надежи, стремежи, перспективи и амбиции. Оти токму тие го сочинуваат самиот смисол на општеството. Ја даваат онаа нужна негова животворност, втемелувајќи ја етичноста, културата на живеење, социјалната и човечката солидарност, како историско-традиционални вредности пар екселанс. И со должна почит и нескриена гордост, можам да констатирам, особено низ призмата на темата на нашиот денешен собир, одговор кон антисемитските злосторства од омраза и решавање на безбедносните потреби на заедниците, дека добар дел од погоре посочените атрибути биле и се составен дел на македонскиот граѓански и општествен светоглед. Меѓу другото, сакам да кажам дека нашиот граѓанин е воспитан да не живее со омразата кон другиот, и тоа воспитание е историска константа. Нам ксенофобијата од секогаш ни била туѓа. Токму заради таквото наследство, заради тој дар оставен од нашите предци, ние сме должни да бидеме и натаму будни, подготвени за брз, ефикасен одговор на институциите код сите обиди или трендови за појава на каква и да е омраза. Еврејската заедница овде во Македонија е тесно вткаена во севкупниот живот и развој на Македонецот и на нашето општество. Таа е суштински дел од нас, од овдешната култура, традиција и воспитание. Нејзиниот печат е длабок и драгоцен и ние тоа знаеме и сакаме да го чуваме. И заради себе, и заради нашите сограѓани и пријатели. Почитувани присутни, дозволете ми да го заокружам ова мое кусо обраќање со едно лично уверување што мислам дека сите ние во одредена мера го споделуваме. Омразата е секогаш алиби на сопствената фрустрација, која пак најчесто лежи во некоја од формите на неоствареност и неисполнетост. Оттаму логиката налага постојана превентивност, не само од аспект на репресија, туку е од еден поширок меѓуинституционален аспект, кој што опфаќа низа општествени сегменти, образование, култура, социоекономски фактори и слично. Од страна на Министерството за внатрешни работи, таквиот вид на омраза ќе биде благовремено детектиран и бескомпромисно спречен во својот корен. Истовремено сакам да истакнам дека не само МВР, туку и сите останати институции во Република Македонија се широко отворени за сите иницијативи и идеи во насока на заедничкото превенирање на ваквите тенденции. Благодарам на вниманието.